Грција доби одредени краткорочни олеснувања од европските кредитори, иако не успеа да ја мине последната пречка во својата програма за помош, со која се спречува да не влезе во банкрот и да излезе од еврозоната. На состанокот на министрите за финансии на 19 земји членки на еврозоната во Брисел, грчките кредитори понудија одредена помош на задолжената Грција. Мерките се однесуваат на техничкото подобрување на каматните стапки и доспевањето на одредени долгови. По состанокот, шефот на Европскиот механизам за стабилност, Клаус Реглинг, изјави. Грчкиот министер за финансии, Еуклид Цакалотос, новите мерки ги оцени како ветувачки. Сепак тој, наведувајќи дека Грција направила огромен број реформи, упати и предупредување до кредиторите. Given that, it's very important for all sides, including the IMF, not to jeopardize this progress with increased uncertainty. Според него, не треба да има барања за Грција, кои ќе ја немаат предвид актуелната политичка и социјална состојба во земјата. Грчкиот јавен долг изнесува околу 180% од бруто домашниот производ, иако од 2010 година Грција доби три пакети кредитна помош од Европската Унија и ММФ. Долгот е многу повисок, отколку во некоја друга земја на еврозоната и на ниво што Меѓународниот монетарен фонд и грчката влада го сметаат за неодржлив. На Грција ќе треба децени економски раст за да го намали долгот на одржливо ниво од околу 100% од бруто домашниот производ. Грчката влада се надева дека ќе добие дополнителна помош од кредиторите. Шефот на еврозоната, Јерум Диселблум, повтори дека стратегијата на еврозоната е да не се дава долгорочна помош на Грција пред средината на 2018 година, кога треба да истече сегашната програма за помош. Според условите на оваа програма, на Грција во наредните три години следуваат 86 милиарди евра кредит. За возврат, грчката влада вети низа економски реформи и буџетски резови. Меѓународниот монетарен фонд се очекува да им се придружи на владите од еврозоната во новата поддршка за Атина, но најпрво сака дополнителни мерки за спроведување на реформите во земјата.